Општина Штип ќе добие донација за обезбедување на модерна и ефикасна инфраструктура на улицата Борис Крагер или на местото кај така наречената Б чешма. Советниците на Советот во Општина Штип дадоа зелено светло, со што ќе се потпише договор и ќе се отпочнат активностите на терен. Самиот донатор предлага донацијата да се состои во обезбедување на модерна и ефикасна инфраструктура преку изградба на скали, хортикултурно уредување и сите други елементи кои што се опфатени во наведениот ДУП, а кои што се наоѓаат помеѓу овие урбанистички парцели. Во самата предлог одлука можете да забележите дека и нивната донација има вкупна вредност во износ од 2 милиони денари и се разбира, доколку се донесе оваа одлука, донаторот би пристапил веднаш кон реализација на истата. Станува збор за уредување на простор пред стамбени згради во населбата Сењак во Штип, а со инфраструктурата која е предвидено да се направи, ќе се подобрат условите за станарите кои живеат и ќе живеат во овој дел од градот. Со оглед на тоа што веќе имаме интензивна изградба на стамбени единици на улицата Борис Крајгер, или тоа е спроти Нервно, да кажам, кај Б чешмата, таму имаме веќе продадени парцели за изградба на четири стамбени единици и е потребно да се овозможи, да се обезбеди инфраструктура за граѓаните или поточно за станарите кои што ќе живеат во тие стамбени единици. Се работи, мислам дека беа урбанистички парцели Н1 и Н2, или поточно веќе изградената зграда, германски згради, што така ги викаме народски, меѓу нив и стамбената единица која што моментално се гради. Значи, тоа се тие две парцели, Н1 и Н2. Донаторот во наредниот еден месец треба да заврши со активностите на терен.